Активностите за одбележување на Светскиот ден на Роми продолжија и денеска. Во спортската сала во училиштето Никола Карев се одржаа училишни спортски надпревари помеѓу учениците од основните училишта во општината. Учествуваа екипи од училиштата Никола Карев, Малина Попиванова, Раде Кратовче и од основното училиште Свети Кирил и Методи. На надпреварот присуствуваше и градоначалникот на општина Кочани со представници од општината. Оваа недела ние имавме една набиена агенда од активности. Затоа вие како медиуми сте сведоци и видовте дека на вистина оваа година со покровителство пред се на локалната самоуправа на општина Кочани и градоначалникот Ратко Димитровски и нашата невладина организација Светла Едина направивме еден добар сплет на активности со кои успеваме во континуитет да ја задржаме нашата генерална цела, тоа е мултиетнички соживот, промоција на културата, традицијата, толеранцијата, разбирањето и така натаму. Значи, она што денес овде се случува е спортски настан или спортски ден, со што значи денес децата од основните, од сите четири основни училишта во општина Кочани ќе се дружат, ќе играат, значи ќе спортуваат во повеќе дисциплини, фудбал, кошарка и некои други игри, со што еве ќе го поминеме денешниот ден и еве ќе го повторно промовираме сето она што е нели подразбира добар соживот помеѓу децата, а нормално и помеѓу возрастните, бидејќи тоа е основа за општ интегритет, општо здравје и благосостојба на сите нас. Инаку утре вечер во гимназијата Љупчо Сантов ќе се одржи трибина на тема Ромите низ историјата и денес, со што завршуваат и активностите од одбележувањето на